Забележувате дека во изминатиот период, а ќе се обидам и следните две недели, многу помалку да се занимавам со моите противкандидати и политички противници, а да зборувам само за позитивните проекти кои се решенија за проблемите на Прилепчани. Во секој случај, ако ме прашате, искрено можам да ви кажам дека на 25 март посакувам да пијам кафе со моите противкандидати. Тоа подразбира фер и слободни, демократски, коректни избори. Избори во кои народот слободно ќе може да избере. Сепак, ние сме само граѓани на општина Прилеп. Што ќе им порачате на граѓаните? На Прилепчани? Мојата порака до Прилепчани финална, ќе ја соопштам на 22, мислам дека е последниот рок пред молкот. Меѓутоа, генерално, слободата на изборот, вистинскиот избор, да го сослушаат и мозокот, ама и срцето. Само на таков начин можеме да избериме достоен татко на градот, човек кој ќе биде претставник на сите граѓани на општина Прилеп. Со мојата кампања следните две недели ќе се обидам на граѓаните да му докажам дека јас сум вистинскиот, меѓутоа сепак до крајни граници ќе ја почитувам нивната одлука и ќе бидам убеден дека е исправна. На 25 кој ќе го плати градоначалничкото кафе? Кој на кого ќе честита? Јас уште од денес се нудам да го платам кафето. Разберете го ова како сакате.